Универзитетот Гоце Делчев од Штип го објави конкурсот за упис на студенти во академската 2017-2018 година. Проректорот Кирил Барбареев денеска изјави дека согласно барањата на универзитетот има слободни места за 5200 студенти на 12 факултети и на три академии. Она кое што може да биде од интерес за заинтересираните студенти е тоа дека уписите, односно првиот уписен рок ќе биде на 14, 15 и 16 август, вториот на 24 и 25 август и третиот на 4 и 5 септември. Организацијата ќе биде како сите години до сега, на едно место и на дисперзираните студии, односно во наставните центри на Универзитетот Гоце Делчев во Струмица, во Кавадарци, во Прилеп, во Скопје, во Радовиш. Барбареев истакна дека Министерството за образование излегло во пресрет на барање на Штипскиот универзитет за отварање на студиската програма по класична гитара на Музичката академија. Еден нов момент е тоа дека студиска програма по педагогија, која што подолго време беше во мирување, веќе е со соодветен број на кандидати кои што може да ги запише Факултетот за образовни науки. Тоа се некои така новости, специфичности во конкурсот. Според конкурсот за уписи на студенти во прва година на Штипскиот универзитет, нема да се наплатува партиципација за студенти без родители, лица од прв степен со инвалидност, за воени инвалиди, лица одгледани во домови за деца без родители. А новина е и студентите кои имаат растено само со еден родител, од оваа академска година ќе плаќаат половина од износот на партиципацијата.